Očitovani gledači, dragi ljubitelji na duhovnite vrednosti, dobrodojdovte na Međunarodni filmski festival Bogorodičan Pokrov. Misijata novi festival je da ga širi duhovnite, humani i kulturni vrednosti pod pokrovot na presveta Bogorodica. Životvorna voda sa koja se hrani svekoj čovjek, svetok mu ove vrednosti, koje za žal sve pomalku ima vo svetot. Zato imame za cilj da ga dopreme s ove istinske vrednosti segašnite i posebno mladite generaciji. Zadumajat vo svoj život da ga prepoznavat. Vakvite dela se bogugodni pred Boga i se jedinstveno nešto što go preminuva pragod na životot i zajedno so nas, so naša ta duša, zamenuvat vo večnosta. Se drugo ostanuva tuka. Zato da se potrudime site zajedno što poveće da rabotime na njev, kako bi je dostignala svoja ta cel sa koja sme dojdeni vo ovaj svet, a to je spasenije to na našite duši. Ve pokanuvame da bidete po šesti pat pod pokrovot na Presveta Bogorodica. Jedinstven internacionalen filmski festival od vakov žanr vo našata država, no i redok vo regionot, koji godinava je online i se održava od 11. do 26. dekembri ova godina, so repriza na programata od 1. do 16. januari 2022. godina. Во програмата на фестивалот се прикажуваат документарни и играни филмови посветени на културното, духовно наследство, на хуманоста, како историски и биографски филмови. Ќе прикажеме 20 филмови и телевизиски програми од Македонија, Русија, Србија, Чешка и Словачка, Унгарија, Романија, Франција. Сите се преведени на македонски јазик, поголем број и на англиски, а дел од програмата е и на српски и руски јазик. Сите филмски проекции се бесплатни. Годинава фестивалот добива поширока меѓународна димензија со поддршка на Вишеград фондот, основан од Вишеград групата држави, за што сме посебно благодарни. Исто така, фестивалот е поддржан од амбасадите на Русија, Чешка република, Словачка, Унгарија, Романија. Голема благодарност до сите нив и до сите духовни покровители, чии логаа се на нашите веб и фейсбук страни. Годинава имаме поголем број авторитативни странски партнери и продуценти, а некој од нив ќе ги представиме во специјални интервјуа, продуцирани за овој фестивал. Ќе разговараме за култот на Свети Наум во Унгарија, кој е непознат на пошироката јавност со професорка доктор Марта Нагь од Будимпешта, единствен светски експерт која има истражувана оваа тема. Истиот ќе биде илустриран со раритетни икони на Свети Наум Охридски во Унгарија. За филмскиот фестивал и фестивал на сакралната уметност Ars Sacra од Унгарија и за неговите извонредни достигнувања имаме интервју со председателката господја Марто Драгонич. Овој духовен фестивал се одржува во месец септември. Истиот во 2019 година имал над 100.000 посетители на 700 настани во 418 места во Унгарија. Веруваме, доволно провокативни податоци за да се погледне како тоа ним им успева. Алилуја, алилуја, алилуја.
gdje gi predstavime i filmovite za duhovne vrednosti na festival od Bdenje duše od Srbija, so koji imame izvanredna sorabotka, a koji godinava započna da go organizira i festival od Art Fest, namenet za filmovi posvetenje na srpskite umetnici. Redobno na naši repertoar se i filmovi od bogatata ruska produkcija, a sa neofit produkcijata sorobotuvame od početocite na festivalot. Sona se i filmskata češka produkcija Vistafilm. Načelo so izvonredni odbračan i produkcijski tandem Iva Hlavsova i Lubomir Hlavsa, koji ima realizirano stotici duhovni filmovi i detski televizijski programi. Nivniot kamerman Karel Pop beše proglasen za najdobar kamerman vo Los Angelesa Awards Movies za 2021. godina. Soniv imame specijalno intervju po povod nivniot film za velikiot pedagog, filozof i pisatel Jan Amos Komenski, koja ima internacionalnata premijera tokmu na našiot festival. Vjerujem že existují úžasné věci, které dnes ještě nechápeme. Jeho život byl plný osudových zvratů. Jeho dílo přesáhlo hranice zemí i času. Kdo nemiluje knihy, nemiluje moudrost. Historický film o životě učitele národů. Komenský. Радосни сме што годинава започнуваме да реализираме нашата дамнешна желба, а тоа е прераснување на овој филмски фестивал во фестивал на духовната уметност. Во иднина ќе се потрудиме да ги промовираме духовните вредности и преку издаваштвото, музичките манифестации, изложбите и слично. Започнуваме со меѓународен повик под наслов «Како се научив што е љубов». Секој е повикан од било кој дел на светот да испрати своја вистинска приказна од животот на две до максимум три страници, која се однесува на настани поврзани со духовната љубов која сме осознале може би преку Бога или светителите, може би во нашето детство од родителите или од нашите баби и дедовци, од пријателите, од поклоничките патувања. Значи, вистински настан или настани во приказна која ќе биде поучна за идните генерации за препознавање на вистинската духовна љубов. Најдобрите приказни ќе ги објавиме во заедничка книга на повеќе јазици, која ќе има промоција во Охрид. Се надеваме со сите автори на приказните кои ќе добијат оваа книга на подарок како книга на собарна љубов. Сите детали ќе ги има на нашите веб и фейсбук страни, а може да се интересирате и да ги испраќате приказните на мејловите bogorodichenpokrov@gmail.com за македонски јазик и virginmaryomophorion@gmail.com на српски, англиски и руски јазик. Ве очекуваме! Богородичен покров се одржува со благослов на неговиот почесен председател, професор доктор Јован Таковски, протојери Ставрофор. Благословено царство, Отца и Сина и Святаго Духа, ниње и присно и во век и веко. Одликуван со златен медал Свети Климент Охридски на државно ниво за неговиот живот и дело и професионален ангажман и превод на сите богослужбени книги од црковно-словенски на македонски јазик, кој некогаш ги има преведено од старогрчки на словенски јазик Свети Климент Охридски. Затоа е посебно омилен и познат меѓу нашиот народ како современ Свети Климент Охридски.
Исто така, тој бил на постдипломски студии на прочиниот Виши православен богословски институт Свети Сергиј во Париз. Визитинг професор бил на институтот Мелбурнски во Австралија за православни студии. Преведува од старословенски, од старогрчки, еврејски, латински, руски, француски, англиски, поточно владее со 7 класични и живи јазици. Програмскиот совет на фестивалот го сечинуваат професор доктор Антонио Митрикески, продуцент, режисер, едно од најпознатите имиња во македонската кинематографија. Професор е на факултетот за драмски уметности, студирал во Полска, добитник на бројни меѓународни награди, најпрепознатлив по филмовите Преко езерото, Како лош сон, Деца на сонцето. Учествува на голем број фестивали и одржува предавања во Европа, Америка, Азија, Австралија и Африка. На размислување. Таа е вечност, а не е мигот. Се обидувам да здогледам некоја сенка од пред 40 години, само сенките може да се чувствуваат, а не и да се гледаат. Човек што заминува во себе си ја понесува не само сенката, тука и собствениот див. Здивот е она што не врзува едни со други. Ljubav i smrt se ne mogu objasniti. Moraju da se probaju. Ubio sam. Nije imao ko. Kama i sloboda. Neko je počeo. Neko je kazao, hajde, krenimo. I krenuo smo ko slijepi za štapom. I stigao smo gde? Ne znam, lud sam. Niko da podsjeti. Niko da kaže stop. Stop. Op, stop, se ne odsvira lako kao na fruli. Op, stop. Everything's going back to smash your head.
Исто така, член на програмскиот совет е професор доктор Дьоко Дьоргиевски, декан на Богословски факултет Свети Климент Охридски во Скопје. Докторира во Рим, автор на бројни дела и трудови, посебно од старозаветната тематика. Учествува на околу 40 меѓународни конференции во светот и е поранешен амбасадор во Светата столица во Ватикан. На програмскиот совет и професор доктор Игор Сокарovski, декан на факултетот за дизајн и мултимедија на Американскиот универзитет во Европа ФОН, режисер, монтажер и сценарист на над 500 документарни филмови, односно на над 1000 програми во македонската телевизија, како и на светски познати забавни програми и квизови меѓу кои кој сака да биде милионер, македонски идол и други. Владимир Ангелов, виш филмолог и директор на кинотеката на Македонија, е исто така член на нашиот програмски совет. Реализира филмски циклуси од разни национални кинематографии, презентација на филмската класика, но и на современата кинематографија на големи држави, како и ретроспективи на значајни светски автори. И член на Советот е и Зорица Соломена Костовска, основач и директор на фестивалот, поранешен 10-годишен единствен член од Македонија во Меѓународната академија на телевизиски науки и уметности Emmy Awards во Нјујорк, филмски продуцент, дипломиран дипломат и дипломиран теолог, автор на стотици документарни филмови и телевизиски програми, а најпозната како автор на телевизиската православна серија «Поделата», ќе те препознам. Во Франција во почетокот на пролетта најмногу цути уметноста, а телевизиската и филмска продукција најповеќе во Кан. Thank you.
А та, ќерката на Девкалион, од Зевс молнољубец, роди синови два, Магнит и Македон, конјаник, воин. Митот за потеклото на македонците од боговите го испеал поетот Хесиот во 7 век пред нашата ера. Тоа е легендата. За Македонија и македонците уште од времето на легендите. На земјата на сонцето. Сонцето го почитуваат многу народи од времето на најстарите цивилизации. Нова Македонија, од нејзините прапочетоци па се до денес, постои култ на живењето на македонскиот народ, посветен на сонцето. Наша огромна жал, годинава се упокои нашиот член на програмскиот совет, господин Драги Таневски, директор на фотографија, интернационален светски ас, кој во својата над 50 годишна дејност во Вардар филм и во македонската телевизија, за неговиот ангажман беше наградуван широм светот во Полска, во Јапонија, во Шведска, во Њујорк. За него ќе остана да говорат неговите дела и неговата прекрасна, скромна душа, која само за себе не направи ниту едно интервју. My dear child, today is November the 6th, 1996. This morning I touched for the very first time the tomb of Jesus Christ and wept for the soul of my mother, of my father, and of all poor souls. И не знам тие луѓе какво срце има и шо луѓе вја. Тие шо крена пушка на неја да ја отапат. Сега Минка ние немат, без неја се осеќваме како осамени. Минка, ни... Сонја ни беше ќев, се ја сакам, се ја поштувам и сега немат. Шо да правиме? Душман ја отепа.
gledaš u vet, koja raneš je ti, ko dodao ti je gosti od Amerika. Je. Yeah. I evo jaskaša rana. Osnovač novi festival je i moj od pokojen soprug Kole Jovanovski, montažer i režiser v makedonskata televizija, na nad 3.000 filmovi i televizijski programi od razni žanrovi. Gono rekoa maestro na elektronskata montaža i to je nesebično volonterski educiraše mnogu generaciji. Njegovite filmski i televizijski dela, među koji najbrojnije se posvetili na makedonskata istorija i na makedonskata pravoslavna crkva Ohridska arhijepiskopija, se njegoviot večan spomen i gordost na makedonskiot narod. Dobitnik je na poveće međunarodne nagradi i priznanija. So beskrena žrtva i pri teška bolest, raboteše do samiot kraj za festival od Bogorodičan Pokrov i zato tretiot festival mu beše njemu posveten. Ništo ne ostavija. Ništo ne ostavija. Slušaš li, stara? Ništo ne ostavija. Slušaj, Nikola, ti da ne zboruvaš mnogo. O ti didovite ima tuši. Da ne zboruvaš. Da ne zboruvaš. Da ćuti meso godini. I što storih meso tva? Hm? Se postignali nešto? Bubleče me ralo to kako dobici od den na den stanula sve pološo i pološo. Slušaj mi ti mene, ke im dojde krajot, ke im dojde krajot. Čim dojde krajot? Čim dojde krajot, ama? Koga? Sve dodeka ki trpime nasilstvata i zlostorstvata, nepravdite će se množat do umiračka. Neko je ne predao. Ili ti je, ili nije. Sloboda pa na Makedonija, brate! Христијанството меѓу Словените и во Европа се шири токму од Македонија. За прв пат на македонска почва, во 49-та година од нашата ера,
стигнува светиот збор на Исус Христос од Евангелието со доаѓањето на апостол Павле во Македонија. За ова, апостолот Лука во делата запишал. Преку ноќта Павле имаше видение. Пред него стоеше еден човек македонец кој го молеше. Премини во Македонија и помогни ни. Сите ние заедно со стотици волонтери кои досега се со нас во реализацијата на овој фестивал, пожртвувано до последен атом работиме со цел да исполниме својата мисија, да ги шириме духовните вредности и хуманоста во човештвото. Придружете ни се и вие, проследете ги филмовите, пишувајте под нив коментари, пишувајте ни за вашите идеи и предлози во иднина. Ова е тим на соборна љубов на сите луѓе и продуховени професионалци со добра волја и со добро срце. Нека омофородна Пресвета Богородица биде над секој од вас и нека постојано ве заштитува. На крајот, дозволете ми уште еднаш да ви посакам добре дојде и со официјалните јазици на овој фестивал. Добре дојдовте! Welcome! Добро дошли! Добро пожаловат!